Ajde, ripaj. Kućето до сгоре дали е защитена? Не. Не е и тоа порно пасно. Порно се евакуирamo. Да се евакуирamo. Ненормално времето, условите. Гаси, нека тече вода остае. Да си бегам, се евакуирам. Овие обиди да се спаси имотот и животот беа снимени од Центарот за управување со кризи при пожарот минатото лето во селото Немањици. За големината на пожарот во ова светиниколско село денес сведочат опожарените 20 куќи, мноштво изгорени дрвја и жителите на Немањици. Сузана, на многу места по патот кон ова село од левата и десната страна имавме прилика да видиме дека има многу вакви изгорени дрвја. Така е, застрашувачки гледки се уште го сведочат страотниот пожар од Светиниколско до селото Немањици, кога изгореа големи трибни површини, но и шумски предели. Во Немањици Томислав Грозданов секојдневно ги гледа изгорените куќи на соседите. Куќи, околу 20 куќи има изгорено. Нашата куќа и на Вујко ми остана само дека тука се си чисто и не могат да влезе оно. Еве, оваа страна само изгоре, а од другата страна остана. Али беше многу жално и страшно беше. Ветер дуеше над 80-90 км на саа. Многу сила беше. И не можемо да гасимо, нема шанса да гасиш оно. Пожарникарите, хеликоптерите доста спасија оно. Во изгоре за урокот за 3 сата изгоре, нема ништа. Немаше ни 3 сата. Во селото Немањици некогаш имало 300 куќи и 23.000 овци. Сега народот е раселен во градови и само 40 на куќи се населени со по 1 или 2 луѓе. Еден жител ја загубил куќата во шумскиот пожар и е преселен во Скопје. Останатите изгорени куќи во шумскиот пожар се користеле како викендички. Една од нив била реновирана пред неколку години, ни објасни Грозданов покажувајќи ги штетите и кај другите соседи. Еве ова луѓето оваа парија ли. Све рага. Така една зелена трава близо искара. Само комбето го спасило. Тоа му е кочено, таму изгоре кочено. Еве ги само бетонските блокови останаа. Страшен беше. Тука има еден шифонер, оваа соба. Собата и беше на даски, на греди. Доле беше подрум. И шифонерот све изгоре, а све имаше носи солски ношни, така јамболи, килими, јерами, све. Грозданов го има 3-годишното куче Рекс, кој од разлетани парчиња од запалените кровни плочи останало без едното око. Немало настрадана стока во шумскиот пожар. Тука немаше, за малку избегнаа околу 500 овци. Еве го трелото горе кај комшијата. Они само што ги поштело, трелото изгоре. Иначе тие 500 овци да изгоре, знаеш одначе. Во пожарот немало повредени жители. Покрај куќите настрадала и механизацијата и буриња со жито. Запали се, имаше тука тоа, вратата беше заклучена, не може да извадиме оно, не може да придем. И кад се запали ово, вле и тракторот гореш. Акумулатор, тако, се живо, се стопи. Ево е од пожаро гомил. Шумскиот пожар уништил и стари дрвја во селото, кое денес изгледа како сцена од војна. Оваа круша беше над 90 години. Кога се запали, све изгоре. Куќата на Грозданов останала нечепната во пожарот затоа што зидот од старата куќа му бил препрека на огнот.
2 години поред Македонија во споредба со останатите земји од Западен Балкан губи најголема површина шуми во пожарите. Според податоците на Европскиот информацијски систем за следење на шумски пожари, во периодот од 2020 до 2024 година, во Македонија биле опожарени 134.314 хектари земја. Од нив само во минатата година горело на 95.214 хектари шуми и шумски предели. Во целиот Западен Балкан, лани имало над 250.000 хектари опожарени шуми и шумски предели. И што е најжалниот податок за нас и нашата држава е тоа дека скоро 36% од оваа бројка опаѓаат на пожарите кои што беа во Македонија. Во споредба со земјите од Западниот Балкан, нашата држава за жал високо котира во однос на површината која што била под пожар. За жал Босна и Херцеговина е таа која што во последните 5 години има најголема територија од опожарена површина, додека Македонија е на второто место после Босна и Херцеговина по опожарената површина. Со раководителот на програмата за управување со пожари на ниво напредел во Западен Балкан, која е финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка, разговаравме за штетите предизвикани од пожарите во македонските шуми. Пресметката на вкупната штета е за периодот од 2000 до 2022 година, и кога кон неа би се пресметале штетите од пожарите во минатите 2 години, таа би била поголема. Податоците покажуваат дека вкупната штета е некаде над 170 милиони евра, кој што вклучува дрвната маса и трошоците кои што се користеле за гасење на пожарите, што негде би дошло околу 7 милиони евра годишно, некоја просечна вредност. За жал во нашите пресметки секогаш таа е пресметката по дрвна маса, меѓутоа тука никогаш не се пресметува губењето на живеалиштата, губењето на другите шумски производи кои што може руралното население да ги користи, туризмот, прочистувањето на водите, на воздухот и така натаму, сето тоа не е земено предвид во оваа пресметка, и тогаш ако ги ставиме и овие податоци, оваа бројка би била многу повисока. Шумите се палати од невнимание при палење на остатоци од жетва или скара, но и намерно од економски побуди. Во статистичките податоци може да забележиме дека 90% од пожарите во Северна Македонија се предизвикани од човекот. Така да тоа е огромен процент кој што се отпаѓа на човечкото влијание и на активностите на човекот. Добар процент од тие 90% се од негрижа, значи не знам дали тоа е палење скара и така натаму, жетвени остатоци и така натаму. Меѓутоа добар процент е за жал и од намерно палење на пожар или предизвикување на пожар во шума или вон шума, се со цел да има пожар во шума, тој да се префарли во шума. Дека шумите не горат само во топлите летни денови, потврда се пожарите во Пехчевскиот крај на почетокот од јануари годинава. На овие фотографии се гледа гасењето на пожарот на 1 јануари, кога во местото Грбавец, меѓу селата Робово и Мачево, гореле Црнбор и Смрека. Повторно на празник, овој пат на вторден Божиќ, 8 јануари, се гасил подметнат пожар во Пехчевското село Негрево, како што покажуваат овие аматерски видеа. На Илинден пак почнал и огромниот пожар во Малешевијата во 2021 година, кој бил подметнат во селото Разловци и се проширил на околу 4100 хектари шума. Во овој крај од државата имаше пожари и лани во август, кога на планината Буковик изгореа 40 хектари шума. Тој пожар, како што не информира од шумската полиција во Пехчево, траел скоро 3 недели.
се повеќе граѓани бараат од надлежните да се донесе одлука дрвата уништени во пожар да не се сечат и да се запре праксата приватни компании да го расчистуваат опожарениот терен. Граѓаните се убедени дека доколку дрвото уништено во пожар не може да се користи понатаму во комерцијални цели и да се продава како дрво за огрев по пониска цена или да се преработува во пелети, бројот на шумски пожари драстично ќе се намали. Во разговори со представници на различни институции ни беше посочено дека пожарите намерно се подметнуваат за од една страна дрвото да се откупи по пониска цена, а од друга страна да се прикрие нелегалната сеча во шумите. Во брифинзи со 4 лица вработени во шумската полиција и во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, ни беше посочено дека пожарите се подметнуваат во предели со борови насади. Шумските пожари се подметнуваат од фирми таму каде што има борови насади, за потоа дрвото да се користи за производство на пелети. Докажувањето на поврзаноста меѓу лицата и фирмите е тешко. Потребно е активирање на посебни истражни мерки, следење на комуникација и одземање на телефони, за да се види кој со кого комуницирал, бидејќи јавна тајна е дека постои голем криминал со пожарите и нелегалната сеча, во кој се вклучени вработени од јавното претпријатие Национални шуми, МВР, Шумската и граничната полиција и судот. Во шумските пожари, калориската вредност на борот не опаѓа, додека на дабот опаѓа. Затоа најчесто пожарите се во предели со борови. Фирмите кои добиваат дозвола за сеча на опожарените дрва, сечат здрави дрвја од околните места и ги носат на местата на пожарите, за нив да ги прикријат при транспортот со опожарените дрва. Фирмите тактизираат да ја однесат опожарената дрвна маса за со неа, без да бидат евидентирани, да однесат и неопожарена. По пожар во шума и склучен договор за сеча, фирмите имаат рок од 2 години да ги отстранат опожарените дрвја. Дозволите за сеча на изгорените дрвја се добиваат во јавното претпријатие Национални шуми. Како што не брифираа во Министерството за земјоделство и шумарство, фирмите чекале да помине време и да се намалат контролите на терен, за да изнесат поголема количина од таа во договорот. За криминалот во шумарството зборувавме и со заменик директорот на Национални шуми. Криминал во шумарството имало огромен, меѓутоа некој или не сакал да го види, или едноставно не го интересирало тоа што се работело таму, за да на крајот го продуцира тоа што го начекавме. Една руинирана фирма со 1600 вработени, оставени без плата, оставени без придонеси, оставени да прават што сакаат, да не одат на работа, а од друга страна, кога ќе се појават пожари, пак беа сите заинтересирани да дојдат со фирмите таму и да сработат кој колку може повеќе. Само во месеците јули и август имавме некаде преку 2000 пожари. Значи тоа беа по 40-50 пожари дневно. Тоа беа пожари во кои што беа вклучени постојано нашите екипи. Тоа беа пожари во кои што се истрошија огромни ресурси. Меѓутоа јас честопати во моите изјави кои што ги давав кажував дека овие пожари некако ми беа стратешки подметнувани, барем така јас мислам, зошто велам тоа? Зошто го велам тоа? Затоа што буквално насекаде ги имаше во Македонија. На дневна основа да ти се појават 40 до 50 пожари на различни локации не е нешто нормално. Како и по овие лански пожари, така и по други во минатото, остануваат предели кои се помалку оштетени, или во кои пожарот зафатил само тревна површина или мов. Меѓутоа, целата шумска површина се означува како зафатена со пожар и се дава дозвола за сечење на дрвото. Што правеле оние кои што правеле? Значи, тие влегле во тие површини со однапред добиени дозволи за да сечат и прво го сечеле квалитетното дрво на крајот за да дојде да се сече она кое што е вистински опожарено. И што е она кое што кај мене будеше одредени сомнежи, јас тогаш бев на терен, на лице место ги снимав и кажав дека дрвната маса која што се сече таму и е дел од некакви решенија за сеча, можеби не се наплаќа согласно реалната состојба. Значи да, можеби некаде пожарот поминал и ако тоа дрво е квалитетно
и без разлика што пожарот поминал и ако се веќе сече, тоа дрво треба да се наплати согласно фактичката состојба, значи како зелен труп, како труп прва класа, втора, трета, а не по цена на чипс. Која е разликата помеѓу едното и другото? Огромна е разликата. Ако еден труп може би неговата цена по кубик е 6000 метри, во 6000 денари за метар кубен, цената на чипс може би е 300 денари. Значи разликата во цена е огромна и токму ова пројави некои сомнежи и кај мене и кај одредени луѓе од шумарската фела дека во одредени места, на одредени површини се правеле токму вакви манипулации. Јас конкретно за Малешевијата имам поднесено пријави до инспекторатот и обвинителствата. Во обвинителството во Скопје не информираа дека оформиле предмет по пожарите во 2021 година, бидејќи постоел сомнеж за намерно палење на шумите. Сторителот не се идентификувал и на крајот не можело да се направи истрага, бидејќи обвинителството можело да постапува само против познати сторители на кривични дела. Проблем е обезбедувањето на доказите. Намерното предизвикување на пожар во шумски предел, кој што не е населен, каде што движењето на луѓето е ретко, кој што не е обезбеден со безбедносни и сигурносни камери или друг вид на надзор, се разбира дека представува предизвик, особено од аспект на утврдување на идентитетот на лицата кои што ги подметнале пожарите пред се. Ако станува збор за одредени поттикнувачки действија од страна на други лица, на фирми, во однос на мотивите за подметнување на пожарот, тогаш обвинителството навистина има потреба од голем обем на докази, со кој што во една судска постапка надвор од разумно сомневање ќе докаже дека мотивите за подметнување на пожарот биле навистина економски. Кривичните дела кои што се употребуваат во оваа смисла или кои што санкционираат вакви действија, во самиот опис не предвидуваат потреба за утврдување на корист како битен елемент на сторување на кривичното дело. Во последниот период, во јавното обвинителство не се евидентирани пријави во кои што се воспоставува директна врска помеѓу подметнувањето на пожарот и начинот на кој што потоа се користи дрвната маса. Предметите поврзани со шумските пожари најчесто се водат за кривичното дело предизвикување општа опасност, во кое спаѓа, на пример, и пукањето со оружје или користењето експлозивни средства. Во последните години обвинителството бележи тренд на зголемување од околу 10% и на другите, но и на делата поврзани со шумските пожари. Со измени во кривичниот законник, казната за делото предизвикување општа опасност станала повисока отколку за кривичното дело предизвикување шумски пожар. Сушност од измените на кривичниот законник некаде од втората половина, односно крајот на 2023 година, кривичното дело предизвикување општа опасност во однос на санкциите е дури и построго кривично дело отколку кривичното дело предизвикување шумски пожар. Исто така, кривичниот законник во делот на поимите со кои што оперира, кои што ги објаснува, не прецизира што се подразбира под шумски пожар или шумско подрачје. Меѓу другото, на национално ниво пак извесен период ни недостигаше и прецизна евиденција на шумските појаси, на шумите и на нивната реална вредност со цел да може да се изврши проценка на штетата. Сепак, онаму каде што се обезбедени доволен обем на докази, каде што се идентификувани сторители на кривично дело, јавното обвинителство постапува, таквите предмети ги процесуира и сторителите ги санкционира. Прашавме во МВР колку лица имаат добиено обвинение за намерно подметнување пожари во македонските шуми. Во периодот од 2015 до ноември 2024 година евидентирани се 15 кривични дела од 15 сторители. Во годините 2015, 19 и 22 не се регистрирани ни кривични дела, ниту сторители за предизвикување шумски пожар по членот 227 од кривичниот законник. Во 2018 година пак, за кривичното дело не е најден сторителот. МВР лани поднело пријави за предизвикување општа опасност поврзани со шумските пожари. Во рамките на оперативната акција Пожар 2024,
Поднесени се 30 кривични пријави против 38 сторители за сторени 31 кривично дело, предизвикување општа опасност, 2 за предизвикување шумски пожар и 1 за поттикнување. Пријавите се поднесени од СВР Битола 13, СВР Охрид 6, СВР Велес 4, СВР Струмица 3, СВР Скопје 2, СВР Тетово и СВР Штип по 1. Поднесени се и 5 кривични пријави против непознат сторител. Тоа што обвинителството посочи на недостаток на прецизна евиденција на шумските појаси, ни беше потврдено и во Министерството за земјоделство и шумарство и во катастарот. Во однос на шумските пожари, проблем представува пошумувањето или самата обнова на шумата на површини кои биле пасишта кои не се внесени како катастарска парцела шума. Ако се фати сторител на лице место, не може да се санкционира за палење или за сеча на шума, затоа што на хартија стои дека таа површина е пасиште. Најверојатно со одлука на влада, овие површини ќе се внесат во катастарот како шума. Од катастарот не информираа дека оваа институција не оди на терен за да ја попише шумата, туку дека исклучиво постапува по пријава. Можеме да видиме колку шума е запишана кај нас, но немаме евиденција, например, колку шума има целата територија на државата. Не поседуваме информации дали некоја парцела која е заведена како земјоделско земјиште, во меѓувреме можеби станала шума, или спротивно, некоја шума во меѓувреме да била ископачена и претворена во нива, доколку за тоа не е поднесена соодветна пријава. Додека во Македонија не е прецизирана целата површина со шуми, во Германија се работи на проект за означување на карта на површините со македонски природни шуми и прашуми. Отидовме во јужниот германски град Радовцел за да разговараме со експерти во фондацијата Euronatür, која покрај овој има и бројни други проекти во Западен Балкан. Diese Urwälder und Naturwälder haben einen großen Wert. Das ist einmal zum Klimaschutz, weil sie unglaublich potente Kohlenstoffspeicher darstellen. Zum anderen haben sie auch eine wichtige Klimawandelanpassungsfähigkeit. Sie nehmen größere Regenmengen auf als jeder andere Waldtyp. Und weil sie das können, weil sie diese unglaubliche Wasserhaltefähigkeit haben, sind sie auch ein guter Puffer, der in Zeiten der Dürre und Trockenheit und Hitze die Landschaft kühlt und ein besseres Kleinklima schafft. Daneben wohnen in Urwäldern und Naturwäldern auch bedrohte Arten. Da könnte man jetzt zum Beispiel den Balkanluchs als Flagship Species nennen, aber das ist nur eine von vielen. Und all diese Dinge, all diese Faktoren machen den unglaublichen Wert dieser Urwälder und Naturwälder aus. Urwälder machen nur noch 0,7% der Waldflächen Europas aus. Also eine winzige Quantität, die aber gerade auch deshalb einen unglaublichen Wert hat. Се користат сателитски снимки, анализа на хлорофил, податоци од партнерска организација и посети на терен, за да се изработи потенцијална карта со шуми и прашуми во Македонија и другите земји од Западен Балкан. Unsere Partner haben ebenfalls Vor-Ort-Kartierungen gemacht und sind auch auf weitaus größere Mengen an Urwäldern und Naturwäldern gestoßen, als bislang bekannt war. Also ich glaube, der letzte Stand an Urwaldflächen, der offiziell für Mazedonien gilt, das sind ungefähr 400 Hektar nur. Und wir gehen davon aus, nach den Daten, die wir jetzt grob gesichtet haben, dass wir eher mit der 100-fachen Fläche rechnen. Aber in den Potenzialgebieten, die wir ausfindig gemacht haben, haben wir auch Waldstörungen festgestellt, auch über Satellitenfernerkundung. Und dabei kann es sich sehr gut um Rodungen oder um Wildfires, um Waldbrände handeln. Ja. Во Македонија се правела анкета за утврдување на изворите на загрозување на шумите. In Mazedonien haben wir dazu unsere Partner gebeten, alle Stakeholder, die sie kennen und zu denen sie Zugang haben, zu befragen. Und in dieser Befragung ist herausgekommen, dass die größte Bedrohung die illegale Abholzung ist. Und das ist vor allem zum Zweck der Holzgewinnung.
Also es gibt ja auch Abholzung, um eine Mine anzulegen oder Abholzung, um ein Baugebiet einzurichten. Aber das meiste ist einfach Holzschlag, Einschlag, um das Holz zu gewinnen. Der zweitgrößte Bedrohungsfaktor, der von den Leuten vor Ort angesprochen wird, sind die Brände, die Waldbrände. Und der drittgrößte Faktor, interessanterweise, ist die legale Abholzung. Во германската организација очекуваат притисокот за заштита на шумите да дојде првенствено од локалното население, а потоа и од Европската комисија. Wir hoffen natürlich einerseits, dass nationale Regierungen von sich aus aktiv werden, um diese wertvollen Gebiete zu schützen. Wir hoffen, dass die Bürger in den europäischen Staaten ihre Regierungen dahin drängen, diese Gebiete zu schützen. Und auf der anderen Seite gibt es aber auch mit der EU-Biodiversitätsstrategie 2030 einen Druck von Seiten der Kommission, diese Wälder unter strikten Schutz zu stellen. Das ist ganz klar verankert in der Richtlinie der Kommission, in den Commission Guidelines für die Kartierung und strikten Schutz der Urwälder. Und diesen Hebel wollen wir uns zunutze machen, um einerseits Druck auf die EU-Länder auszuüben. Andererseits betrifft diese EU-Regelung ja auch die Beitrittskandidatenländer, weil sie über kurz oder lang ja auch diesen Maßgaben der EU entsprechen muss. Und das ist der Hebel, an dem wir vor allem ansetzen wollen. Извршниот директор на фондацијата Габриел Швадерер објаснува дека нелегалната сеча спаѓа меѓу најзначајните криминали во светот. Also neben dem Waffenhandel, dem Drogenhandel, dem Menschenhandel zählt der Handel mit illegal eingeschlagenem Holz zu den wichtigsten illegalen Aktivitäten. Und das zeigt schon, wie attraktiv dieser Bereich, dieser Sektor ist für kriminelle Organisationen. Und es gibt viele Länder weltweit, in denen das sehr gut belegt ist. In Europa haben wir uns intensiv mit der Situation in Rumänien beschäftigt. Und auch dort können wir zeigen, dass der illegale Holzeinschlag, der im Zusammenhang steht mit korrupten und mafiösen Strukturen, einen sehr, sehr negativen Einfluss hat, sehr negative Auswirkungen auf Altwälder hat, auf Natur- und Urwälder hat. Und wir gehen fest davon aus, dass es eben auch solche Entwicklungen und solche vergleichbaren Prozesse auf dem gesamten Balkan gibt. Согорувањето на дрвата и дрвните продукти треба да се намалува, бидејќи тоа е штетно за климата, укажува Швадерер. Wo werden Pellets verwendet? Einmal natürlich in Einzelfeueranlagen, in denen Gas- oder Ölheizungen ersetzt werden, aber eben auch im ganz großen Stil. Es gibt Planungen, Kohlekraftwerke so umzurüsten, dass sie künftig mit Holz genutzt werden. Und das ist für den Klimaschutz fatal, das ist für den Naturschutz fatal, das ist auch für die Biodiversität, für die biologische Vielfalt, für die Wasserrückhaltefunktion von Wäldern außerordentlich negativ. Und vor diesem Hintergrund sind wir sehr skeptisch, was weitere Holzverbrennung anbelangt. Insgesamt ist es eben so, dass die Holzverbrennung den Druck auf die Nutzung in Wäldern enorm erhöht. Und vor diesem Hintergrund lehnen wir die weitere Pelletproduktion und Verbrennung ab. Wir halten das für einen Holzweg im wahrsten Sinne des Wortes. Grundsätzlich ist es so, dass die Herkunft von Pellets nur sehr, sehr schwer bis gar nicht nachweisbar ist. Die Hersteller und Produzenten, aber auch die Verkäufer von Pellets schweigen sich in aller Regel über die Herkunft der Pellets aus. Es gibt, selbst wenn man recherchiert, kaum eine Möglichkeit herauszufinden, woher der Rohstoff letztendlich stammt. Во германската фондација согледуваат притисок од индустриското производство врз балканските шуми. Die Pelletproduktion ist ja dann ein industrieller Prozess, der dann in einer Fabrik stattfindet.
Da ist dann der Nachweis noch schwieriger, woher eigentlich die Rohstoffe stammen. Und wir gehen fest davon aus, da eben insgesamt die Nachfrage nach Pellets oder anderen Holz zum Verbrennen enorm gestiegen ist, dass eben auch der Druck auf die Balkanwälder in den letzten Jahren enorm zugenommen hat. Hier noch eine Zahl. Allein in Deutschland hat sich der Pelletverbrauch innerhalb der letzten 10 Jahre verdoppelt. Was wir natürlich wissen aus der Vergangenheit ist, dass Waldbrände vielerorts ganz gezielt gelegt wurden aus Spekulationsgründen. Und ich kann mir sehr gut vorstellen, dass es eben auch jetzt so ist, dass Waldbrände, um sich daraus dann Vorteile zu verschaffen, gelegt werden, um dann Holz, was man eigentlich illegal eingeschlagen hat, sozusagen zu legalisieren. Solches Vorgehen kann ich mir sehr gut vorstellen, eben genau vor dem Hintergrund, dass der illegale Holzhandel mit zu den wichtigsten illegalen Aktiviteten weltweit zählt. Назад во Македонија. Македонското дрво се извезувало на Балканот, во Западна Европа, но и во Јапонија и Кина. Во анализата на извозот на дрво од Македонија користевме податоци од Македонскиот државен завод за статистика, Евростат и Бугарската царина. Од Македонија во периодот од 2019 до крајот на ноември 2024 година е извезена дрвна маса во вкупна количина од 7.658.581 килограм. Во тие 5 години е извезено дрво за скоро 1,2 милиони евра. Најголемиот извоз бил направен во 2023 година, кога преку македонската граница заминале над 3,3 милиони килограми необработено дрво, струганици или огревно дрво во вкупна вредност од скоро 254.000 евра. Од овие количини над 2,3 милиони килограми биле извезени кон Косово за вкупна сума од над 102.000 евра. Кон Албанија во истата година биле извезени скоро 683.000 килограми дрво за цена од над 51.000 евра. Косово е најголем купувач и во 2024 година. Од вкупниот извоз од над 1,7 милиони килограми македонско дрво, кон Косово биле извезени над 1,5 милиони килограми за скоро половина цена од вкупната продажба. Овие податоци се многу поголеми од податоците за издадените дозволи за извоз на техничко и огревно дрво. Тие дозволи ги дава Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Количините во метри кубни помножени со максимални можни тежини по метар кубен даваат разлики од 2 до 4 пати во однос на количините на хартија и количините во статистиката. Во периодот од 2019 до 2024 година се издале 64 одобренија за извоз, од кои 47 биле искористени. Се извезувале ореови трупци, огревно дрво, но и опожарен црн бор. Него во 2022 и 2023 година го извезува фирмата Golden Buck Recycling од селото Милетино во Брвеница. Се работи за фирма основана пред 10 години со првични сопственици во Швајцарија и Хрватска, која прави повеќе промени во структурата за во 2021 година да бидат впишани двајца сопственици во Швајцарија. Фирмата Влахиотис од Куманово со сопственик во Елатохори во Грција пак од 2020 до 2024 година има извезувано ореови трупци и огревно дрво. Во периодот од 2019 до 2024 година се јавуваат вкупно 8 фирми извознички на дрвен материјал од Македонија. При извозот на опожареното дрво не постои посебна шифра под која тоа се внесува и оттаму не може да се следат неговите извезени количини. Тоа се извезува под истата ставка како и огревното дрво, дрвен чипс, дрвен отпад, но и брикети и пелети. Сите стоки се класифицирани под меѓународна номенклатура за стоки на 6-цифрено ниво. Земјата може да додаде одредени подкатегории за да ја наблюдува трговијата во поспецифични категории на продукти. Бугарија била најголем купувач на македонското техничко дрво во 2022 година, кога таму биле извезени 95.500 килограми за 8.724 евра.
Македонскиот завод за статистика ги добива податоците од македонската царина и нема податоци за извоз на дрво од Македонија кон Бугарија во 2024 година. Истовремено пак Евростат располага со податок од бугарската царина за извезени 398.960 килограми бор, даб, бука и бреза од Македонија кон Бугарија од јануари до септември минатата година. За тоа биле платени 232.276 евра. И во бугарската царинска управа немаат посебна шифра за опожареното дрво, но имале во минатото. Това е тарифата на Европейския съюз. Тоест, нито една държава членка в Европейския съюз няма такъв код. Дали имало некогаш разговори да се воведе посебен код за да се следи количината на извоз на опожарено дрво? И това беше прилагано много отдавна в Република България. Имаше временна забрана за износ на опожарена дървесина, но това е било преди повече от 15-20 години. Зошто се направи забрано? Защото сигурно са имали някакви доводи да го направят, считайки, че е било умишлено опожарена, за да бъде изнесен. Бугарската царина нема утврдено суштински неправилности при увоз на дрво, иако грешки имало. И съществени нередности не са открити. Нещо по-конкретно? И как да ви кажа, обикновено има технически грешки в декларациите, т.е. данните в декларациите, които подават, не съответстват на приложените документи и стоките. Например, след като свърши документния контрол, ако няма никакви рискови индикатори, стоката може да бъде освободена да напусне територията на Европейския съюз. Ако се открият някакви рискови индикатори, тя може да бъде подложена на физическа проверка, включително и да се поканат експерти да установят точното количество или вида на стоката. Индикациите за ризик биле ако нешто не соодветствува во документацијата или ако се добиени информации од други служби. Прашавме и во македонската царина како се контролира извозот на дрво и опожарено дрво. Царинската управа врз основа на анализа на ризик спроведува контроли и постконтроли кои се вршат согласно утврден ризик. На прашањето како и каде се прават тие постконтроли, телефонски ни беше одговорено дека тоа било познато во јавноста. Со пребарување на интернет не најдовме таква информација. Назад во Бугарија. Отидовме во Софија за да разговараме со поранишниот бугарски заменик министер и екоактивист Тома Белев. Незаконно палене, не имахме такива проблеми. Те бяха в края на миналия век, началото на този век, бяха свързани с износ на обгоряла дървесина, която по принцип е по-евтина и съответно митата и таксите бяха по-евтини, но след като се забрани износ на обгоряла дървесина, вече целенасочено опожаряване на горите с цел добив на дървесина няма. Тогава България беше извън Европейския съюз, това беше възможност за бърза печалба. Според Белев, повеќе од половината исечени дрвја годишно во Бугарија се исечени на нелегален начин. Се работи за 2 до 2,5 милиони метри кубни дрво. Еден голем дел од нелегалното дрво завршувал во индустријата. Категорично завършва в индустрията. При нас проблемът е, че когато се разрешават сечите, те се разрешават в кубически метри. А когато промишлеността изкупува дървесината, особено за целулоза, плочил дървесни частици, пелети или т.н., тя ги изкупува в тонове. И всъщност това разминаване между кубическите метри и тоновете позволява при дървопреработватели, които включително са сертифицирани и без да е съзнателно от тях, т.е. те си извършват всичките проверки, но те не могат да установят, че има и дял от дървесината, която постъпва в тях и която е незаконна,
Нали, това разминаване е един от проблемите, който би могъл да разреши проблема с незаконните сечи, просто да се използва едно количество, една мярка и при добива на дървесина, и при покупката му. Отидовме во бугарскиот град Самоков за да го снимиме производствениот процес на пелети. Најпрво на дрвата им се отстранува кората. Потоа дрвата се дробат во крупен чипс. Издробеното дрво потоа минува низ процес на сушење, при кој се намалува влажноста на 6 до 10%. Корите, които махаме от дървесината, ги ползваме за подгряване на топлогенератора. Разбира се, не само тях, включваме и друга дървесина, но основно подгряваме, за да се вдигне висока температура и да може с горещия въздух да се изсуши дървесината. Изсушениот чипс потоа се мели во прав. Правот потоа се транспортира во преси за пелети, кои под притисок низ отвори на метален обрач ги вадат готовите пелети. Фабриката може дневно да искористи 240 метри кубни дрва за производство на околу 100 тони пелети. Производството во ден и половина до пред 2 години завршувало во Македонија, и тоа во текот на целата година. В момента, последните 2 години не сме изнасяли за македонския пазар, тъй като цените ми са твърде високи за там. Колку извезувавте? Колкава беше количината која извезувавте? Имахме 2 големи дистрибутора, които на седмична база взимаха между 100-150 тона. Ја прашавме Јочева дали до сега увезувале дрвна маса од Македонија, бидејќи цената на суровината во Бугарија драстично пораснала. До момента не сме внасяли дървесина от чужбина. В интерес на истината не сме проучвали и пазара, макар че може би ще се наложи, тъй като чуваме, че в голяма част от Европа и в съседните на България държави цената на дървесината е доста по-ниска. Според македонската статистика, земјата увезла од Бугарија скоро 17 милиони килограми пелети во минатите 5 години. На бугарскиот пазар најдовме само едни пелети на кои беше означено од каде потекнува материјалот искористен за нивно производство. Често на пелетите на европскиот пазар не стои ниту видот на искористеното дрво, ниту местото од каде тоа потекнува. Селектиравме пелети од Бугарија и дрвен материјал од двете земји за да го однесеме на анализа во Институтот за шумска генетика Тинен во Германија. Материјалот го однесовме во институтот во близина на Хамбург. Дека нецелосната декларација е проблем, потврди и Хилке Шредер, раководителка на одделот за еколошка генетика. Produziert in Bulgarien heißt natürlich, das Holz kann überall auf der Welt eingesammelt worden sein. Also die Deklaration ist auf jeden Fall, wenn es auf den europäischen Markt kommt, falsch. Die darf es nur nicht sein. Институтот проверува продукти од дрво преку анализа на ДНК на користениот материјал. Анализата трае од 6 до 8 недели. Најпрво се ситни дрвото. Потоа, еден ден се деконтаминира со ултравиолетово светло, за потоа во 2 дена да се извади ДНК-та од него. Потоа следува споредба со различни маркери за утврдување на видот и регионот од кој дрвото потекнува. Es gibt Baumarten, die haben wenig Variation. Das macht uns die Welt schwerer. Je weniger Variation da ist, umso schwieriger ist es, die Arten zu unterscheiden und auch zu sagen, wo eine bestimmte Art herkommt. Wenn eine große Variation vorhanden ist, dann haben wir mehr Material, womit wir arbeiten können, mehr Variation. Das ist der eine Punkt. Der andere ist aber auch, wie häufig ist die Baumart. Wenn wir zum Beispiel große zusammenhängende Eichenwälder nehmen, die über Grenzen hinweggehen, die also in Rumänien, Bulgarien, Mazedonien, vielleicht noch anderen Ländern vorkommen, dann hat man da einen sogenannten Genfluss. Das heißt, die tauschen sich untereinander aus. Viele Bäume sind windbestäubt, da haben wir den Pollen. Das heißt, es fliegt über viele, viele Kilometer. Und dann finden wir diese Unterschiede nicht. Also diesen sehr kleinräumigen Unterschied, der ist relativ schwierig. Aber auch das, wie gesagt, hängt davon ab, wie kleinräumig wir das auflösen können, hängt jeweils von der einzelnen Baumart ab.
Институтот има откриено дека во 20% од сите дрвни продукти декларацијата е погрешна. Процентот во однос на пелетите е и поголем. Also bei den Pellets ist wenn wir uns das alleine angucken, die Fehldeklaration höher als zum Beispiel bei Vollholzproben. Das liegt wahrscheinlich einfach auch darin, dass in Pellets eben auch Reste verarbeitet werden. Da kann ja alles Mögliche drin verarbeitet werden und damit kann es natürlich ohne weiteres sein, dass nicht immer alles ganz korrekt deklariert ist. Also bei den Fällen, die wir an Pellets hatten, würde ich wirklich fast sagen, die Hälfte stimmte nicht mit dem überein, was tatsächlich deklariert war. Also das wäre schon mal ganz wichtig, dass man die Baumart hat. Und es ist eben auch Pflicht, die Baumart mit anzugeben. Die muss ja mit deklariert sein, wenn man etwas auf den EU-Markt tatsächlich bringt. Недостатокот на персонал и притисокот од количеството на роба прави во германската царина да не се контролира доволно. Aber jeder hat eine Vorstellung, wie es beim Zoll zugeht. Da muss es schnell gehen. Da geht es auch um viel Geld, weil dort containerweise Holz ankommt, das auch schnell weiter verfrachtet werden muss. Also definitiv ist es da natürlich auch so, dass man unter Zeitdruck steht, dass viele Leute unter Zeitdruck stehen, auch beim Zoll. Und ja, natürlich, ich will jetzt nicht den Zoll ankreiden, um Gottes Willen, weil die Leute, die da arbeiten, machen ihren Job und die machen den gut. Aber auch da haben wir das gleiche Problem, dass eigentlich zu wenig kontrolliert werden kann. По интервјуто ги добивме и резултатите од направените анализи на пелетите. Во нив било користено дрво кое често гори во подметнатите пожари. Генетските анализи покажуваат дека примерокот од пелети се состои само од дрво од четинарски видови. Резултатите покажаа дека примероците од пелети вклучуваат само дрво од видот бор. Иако не можевме да исклучиме некои азиски видови, како и видот Pinus mugo, резултатите се компатибилни со мешавина од црнбор и белбор. Двата вида се присутни во Бугарија и Македонија. Назад во Македонија со прашањето што може да се направи за да се сузбие нелегалната сеча и по и без пожари. Од април Министерството за земјоделство и шумарство започнува со двомесечна тест фаза на користење електронска испратница за сеча на дрво, која задолжително ќе се применува од почетокот на јуни годинава. Софтверот е во Министерството, а испратниците на таблет ќе ги издаваат македонски шуми на лице место. Електронската испратница за количините на дрво, фирмите нема да можат да ја менуваат и манипулираат. МВР и шумската полиција преку GPS ќе имаат увид во движењето на возилата натоварени со дрва, а на терен ќе се проверува количината исечено дрво и на дополнителни контролни пунктови. Идеи за делување има и во национални шуми. Ние како предпријатие ќе мора да во периодов кој што предстои инвестираме во одредени преработувачки капацитети. Што мислам со тоа? Еве, ние како предпријатие, ние сме масивно предпријатие со голема бројка на вработени, можеме да вложиме во 2-3 капацитети за преработка на токму тие опожарени дрва и еве ние да произведуваме секундарен производ, пелети, брикети и да тие опожарени места ги посечеме ние и ги сработиме ние. Да не ги даваме на физички и на правни лица. Да нема интерес некој да запали. Туку едноставно да знаат дека и да запали, таа дрвна маса ќе заврши кај нас во предпријатието, тоест во рамки на државните институции. Тогаш, можеби, еве ќе се намали интересот да некој запали и опустоши нешто и да го обезвредни она кое што во моментот го има како вредност шумата. Потребно е и инвестирање во превентива од шумски пожари, план за управување со ливади и земјоделско земјиште, создавање мешани шуми со дрвја со различна старост и видови отпорни на пожари. Има неколку истражувања и може да се најде тој податок дека 1 евро вложено во превенција е еквивалент на 10 евра кои што се вложуваат во супресија, односно во гасење на пожари. Така да тоа јасно покажува дека во иднина сите држави во Западен Балкан, меѓутоа и пошироко, треба фокусот да го стават на превенција од пожари. Потребна е и едукација и на младите и на возрастните за справување со шумските пожари и заштитите од нив. Пример за обуки на населението најдовме во Бугарија.
и предвиждаме да обучим над 25 000 души за това какво представляват пожарите, изобщо риска от горски пожари, как да не ги предизвиквам, ако все пак се случат, какво трябва да правят гражданите. Но според мен това е ключово. Ние изградихме на територията на страната 6 обучителни центъра. Единият тук може да го видите до нашата сграда, като предстои в тях има учебни кабинети, в които ние на практика и полигони, в които да ги обучим за това какво представлява горските пожари и какви следва да бъдат техните действия, да не възникнат и ако възникнат, как те да действат. Основно фокус е върху обучаеми, т.е. млади хора, които по принцип по-лесно се подават на обучение, както и служители на горските стопанства също ще бъдат обучени, т.е. ученици, студенти, служители на горските стопанства, това са основните целеви групи. Внесувањето на целосната површина под шуми во катастарот, користењето на посебни истражни мерки, проверувањето на мотивите за палењето на шумите и дали зад нив се крие можна внежаност, може да доведе и до повеќе казни и до помал број на случаи во кои шумите се во пламен.